Почитувани, започнуваат вестите на Канал 8. Ехоапарат за потребите на детското оделение при Обштата болница со проширена дејност Кочани донираше Ротари клубот Кочани Виница, обезбеден во стратешка соработка со организацијата Проект Хоуп. Донацијата е во вредност од 20.000 евра. Ротари клубот Кочани Виница во соработка со организацијата Проект Хоуп обезбеди ехоапарат за потребите на детското оделение во Обштата болница со проширена дејност Кочани. Донацијата која што е во вредност од 20.000 евра, освен ехоапарат, вклучува и едукација на персоналот и соодветен сервис и одржување на апаратот. Ехоапаратот ќе биде од исклучително значење за рана диагностика на детски заболувања. И се надеваме дека ќе придонесе при секојдневната работа и диагностицирање со малите дечиња, нели на детско оделение, така да едноставно ќе им е олесни секојдневното работење, но ние на кои што во моментот највеќе им е потребно, тоа се нашите доктори, нашите херои кои што во периодот што измина навистина ја заслужуваат секоја помош која може да им биде овозможена на секаков начин. Овозможена е целосен сервис и одржување на истиот проект, целосна едукација во однос на сервисирање, во однос на управување со истиот и задоволството сакам да го изразам со тоа што сакам да кажам дека на самите доктори кои што ќе работат со ехоапаратот има возможна едукација во соодветни центри, така да тоа ќе биде една следна фаза која што како Ротари клуб ќе ја поддржиме. Под младокот на ротаријанците, Ротаракт клубот Кочани Виница, кои во целост го подражуваат Ротари клубот и ги следат нивните донации, донираа дополнителни медицински помагала. Донирахме два инхалатори, еден аспиратор, два пулсоксиметри, еден апарат за притисок, пижами, постелнини. Пред присутните се обрати и градоначалникот Никол Чојлиев, кој истакна дека донацијата на Ротари клубот Кочани Виница е пример кој би требало да го следат и другите фирми и компании во градот. А директорот на болницата Александар Серафимов се заблагодари за донацијата и рече дека ехоапаратот ќе биде од голема корист за најмалите пациенти на детското оделение. Во Обшта болница во Кочани пристигна нови 700 дози вакцини од кинескиот производител Синовак. Сите кои имаат закажано може да се вакцинираат, истакнуваат од болницата. Паралелно тече и ревакцинацијата со втора доза вакцини. Пуштени се термините за вакцинирање со нови дози вакцини на вакциналниот пункт во Обштата болница во Кочани. Пристигнаа нови 700 дози вакцини на кинескиот производител Синовак. И сите кои што имаат термини и се известени преку SMS порака, може да дојдат да се вакцинираат, истакна за Канал 8 директорот на болницата Александар Серафимов. Паралелно, без прекин тече и ревакцинацијата на сите кои ја примиле првата доза вакцина и си доаѓаат согласно закажаниот термин за ревакцинација. Од почетокот на вакцинацијата во вакциналниот пункт во Кочанската болница се вакцинирани околу 2500 граѓани, информира Серафимов. Инаку, состојбата со коронавирусот во целата држава е стабилизирана. Во последните 24 часа регистрирани се само 3 нови случаи во државата на COVID-19 од направени 1600 тестирања. Во моментов во Кочани активни на вирусот се само 3 лица, а во Виница 4. Од Министерството за здравство најавија дека за сега не се планираат никакви рестрикции, ниту дополнителни мерки, поради тоа што не гледаат некаков ризик за зголемување на бројката на заболени или ескалирање на ситуацијата. Поради стабилизирање на состојбата, по долг период модуларната болница во Кочани не прима пациенти. Само се прегледуваат лицата со симптоми на вирусот, а случаите со потешка клиничка слика се препраќаат на инфективно оделение во Штип или Скопје. Општина Кочани ги известува граѓаните, посебно возачите, дека поради рехабилитација на патната инфраструктура на потегот од бензинските пумпи на Мак Петрол и Лукоил до Национал, се воведува времен режим на сообраќајот. Се повикуваат учесниците во сообраќајот да ги почитуваат измените и поставената сообраќајна сигнализација. Возачите да бидат стрпливи и со зголемено внимание кон пешаците, посебно во населбата Валок кај детското игралиште, каде што е пренасочен сообраќајот.
Членови на противпожарната единица од Крајн Словенија се во работна посета на своите колеги од територијалната противпожарна единица од Кочани. Во рамки на посетата тие ќе реализираат практична обука, а градоначалникот Илиев им додели благодарница за донираното специјално противпожарно возило. Представници од противпожарната единица на Крајн, Република Словенија, дојдоа во работна посета на територијалната противпожарна единица во Кочани. При тоа, тие во наредниот период ќе реализираат практична обука за своите македонски колеги. Посетата е дел од долгогодишната меѓународна соработка на двете противпожарни единици, во чии рамки кочанските пожарникари добија донации во опрема. Командирот на територијалната противпожарна единица Благој Паунов изрази задоволство што периодите на обуки ќе можат да ги поминат разменувајќи искуства со колегите и пријатели од Крајн. Оваа соработка трае втора деценија и нашите пожарникари ќе поминат драгоцени часови учејќи од своите колеги, истакна Паунов. Денови веќе се реализира завршниот дел од обуката за користење на специјалното возило со скала за интервенции на големи височини, што е добиено како донација од Словенија. Минатата година словенечките пожарникари донираа наменско возило со 32 метарска скала, со што противпожарната единица од Кочани се најде меѓу ретките во државата, кои обезбедија зголемена ефикасност во спасувањето човечки животи на голема височина. Граноначалникот Николчо Илиев и додели благодарница на противпожарната единица од Крајн и повика соработката да продолжи. При тоа истакна дека добро опремени и обучени пожарникари се од огромна важност за секоја локална заедница. Затоа Општина Кочани ќе продолжи да ги унапредува техничките и човечките ресурси во противпожарната единица и да гради мостови на пријателство, што ќе значи побогато знаење, а со тоа и повредни пожарникари. Во составот на крајнската екипа се командирот на противпожарната единица, еден механичар и четворица професионални пожарникари. Објавен е конкурсот за запишување нови студенти на Универзитетот Гоце Делчев за учебната 2021-2022 година. Според распоредот, на факултетите и академиите има слободни места за околу 4150 завршени средношколци. За наредната учебна година предвидени се околу 4150 слободни места за запишување нови редовни и вонредни студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Тие ќе бидат распоредени на 12 факултети и на 3 академии, на кои има околу 100 студиски програми во 3 циклуси на студии. При тоа, околу 2400 студенти е планирано да бидат редовни со плаќање на доместок од 200 евра. Околу 930 студенти исто така ќе бидат редовни со плаќање на доместок од 400 евра, додека 800 места се слободни за вонредните студенти. Според конкурсот за упис во прва година на Универзитетот Гоце Делчев, нема да се плаќа партиципација за студенти без родители или за лица со инвалидност од прв степен, како и за воени инвалиди и лица одгледани во домови. Ослободување од плаќање партиципација за студирање во прва година од студиите е можна и за запишаните студенти во прв уписен рок како редовни во државната квота за првите 20, односно 10 праворангирани кандидати во зависност од факултетот. Пријавувањето на заинтересираните средношколци ќе почне од 1 јули, а првиот уписен рок е на 25, 26 и 27 август. Вториот рок за запишување ќе биде на 10, 13 и 14 септември, а третиот и последен е на 23 и 24 септември. Од Универзитетот апелираат до кандидатите да не чекаат да почнат уписите, туку документите да ги доставуваат во тек на летото, најдоцна заклучно со последниот ден за пријавување согласно конкурсот. Во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани премиерно беше одиграна театарската представа за деца Црвенкапа во Небајка. Во неа играат членовите на драмското студио пред Центарот за култура во режија на Перо Даниловски. Црвенкапа во Небајка е насловот на театарската представа за деца што премиерно беше одиграна во Центарот за култура Бели Мугри во Кочани. Во неа играат членовите на драмското студио пред Центарот за култура: Анастасија Михајлова, Игбал Саидова, Љупка Јорданова, Ања Ситновска, Марија Ангелова, Раман Рушенов и Мате Беличев. Автор е Сонја Богдановиќ, а режијата е на Перо Даниловски. За работи за една приказка во која
Црвен капа се доаѓа со помош на магија, нели, на волшебство, доаѓа во реалниот свет и се соочува со реалните херои од нашата денешница и нели, сето оно што го представува нашиот реален живот, кој не е бајката, нели? Целата таа средба помеѓу бајката и реалноста е представена во нашата представа на еден интересен, забавен начин, при што децата додека ја работа представата се забавуваа многу и еве денес успеавме да дојдеме до премиера. Црвенкапа во Небајка е дел од годишната програма на Центарот за култура за 2021 година, а проектот финансиски е подржан од Министерството за култура. Во план е да биде одиграна и низ други градови од државата. Членовите на драмското студио при Центарот за култура Бели Мугри ќе учествуваат на 22-тиот интернационален фестивал на монодрама во Битола. Фестивалот ќе трае 5 дена, од 22 до 27 јуни, и е во организација на Центарот за култура во Битола. Драмското студио од Кочани својата изведба ќе има на 23 јуни со монодрамата Избувливиот човек, која што беше дел од годишната програма на Центарот за 2020 година. Монодрамата е во режија на Перо Даниловски, а игра Евтим Трајчов Ѓаурски. Следова информацијата од спортот. Членовите на џудо клубот Гладиатор од Кочани освоија бронзени медали на две државни првенства, што викендов се одржаа во Прилеп. Во наредниот период предстојат настапи на уште 4 надпреварувања, од кои исто така се очекуваат успеси. Нов успех постигнаа членовите на џудо клубот Гладиатор од Кочани на надпреварувањата на државно ниво. Викендов во Прилеп се одржаа две државни првенства во категорија пионери и сениори, а тоа беа и првите официјални надпреварувања во џудо по една и пол година. Кочанските џудисти настапија во две категории во кои имаше голема конкуренција. По подолга пауза поради пандемијата од COVID-19, тие постигнаа солидни резултати. При тоа, најдобар учинок со освоени два бронзини медала имаа браќата Милан и Матео Станоеви. Сличен успех постигнаа и Дамјан Крстов, Христијан Павлов, Филип Манасиев, Горан Терезиски и Љубица Наунова. Сите покажа одлични резултати бранејќи ги боите на Кочанскиот џудо клуб. Двете првенства во Прилеп се одржаа во салата на Средното општинско училиште Ристе Ристески Ричко без присуство на публика. Организатор на преварите беше џудо федерацијата на Македонија со техничка организација на џудо клубот Сеишин од Прилеп. При тоа учествуваа околу 160 надпреварувачи од 14 клубови од државата. Од џудо клубот Гладиатор најавија дека наредниот викенд, повторно во Прилеп, се закажени уште 4 државни првенства по возрастни категории на кои ќе учествуваат наши џудисти. Се очекува да продолжат со успешните настапи. Почитувани, то беше се што ви подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатаму со нас. Довидување.